тиранија, за велепредавство и корупција ми пресудија доживотна робија, нема преку лебот погача. Ми пресудија доживотна робија, нема преку лебот погача. Тажна е мојва судбина, отуш за нашко и Боки 13-ка. Бичка му мајчина, доживотна робија, мојво газе тоа не издржува. Бичка му мајчина, доживотна робија, мојво газе тоа не издржува. Што ми требаше да пукам бомбија, да шиткам име и историја. Сега во ќелија фраери ме мува, сексуално ме воспитува. Сега во ќелија фраери ме мува, сексуално ме воспитува. И нема веќе машки род, имаш. Со маки сум се родил ја, со маки јас ќе си умрам. Вие ја предадовте Асномска Македонија и за тоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените овој членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие северџаните го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го свргнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предавства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате, нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овој, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Абе, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме се у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светов, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сега се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, Кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевски, бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо, трас, трас, бум, бум, трес, трес. Судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам. Тоа беше се, народе македонски, за денес и сите пријатели, нели, на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот, буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Алјаска, Ртот, Добра надеж и овај Гибралтар, Суецки канал, Голанската висорамнина, значи, од сегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова Перкутасевски шоу, нели. Тоа е тоа, доброто плескање на далеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна! Мала, мала, мала група педери, овде кон Бога да мили. Мала, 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 мала ни да, собата е мала, ама куќа голема. Како беше онаа старата поговорка, римска ли беше, каква беше? Во здраво тело, вакцина Pfizer. Еве, пак се јавувам од Водно и денес шибав до врв. И се симнав до Средно Водно и тамо гледам тоа на жичара, ред луѓе пола километар. На жичарата, и гледам све млади, викам, овие пензионери, окей, знаеш, чекаат, не може да го, и све млади. И ја како секој онака човек со спортски дух, нели, вакциниран, додуше не сум вакциниран, сите знаете. Ја почнам да ги убедувам луѓе, бе, ајде, викам, пешки до врв, што чекате, викам, ова жичара, ова, она. И вика, а, вика, дечко, вика, ние сме вакцинирани, вика, ние не идеме пешки до врв. Добро, викам, извинете што ви сметав малце. И така, иначе дојдов на ова место да ви кажам една анегдота, што ми се случи вчера, значи се симињам од Средно Водно, бев на врв до Средно и доаѓам на ова место, позади го гледате, патот е, тука е негде над Средно Водно и патот се симиња до Средно Водно, уште 10 минути има тоа тука. И ја тука се симнувам, нели, по патекава и она паза да го истерам џалот и си правев онака како индијанци, не? Што прават онака, балалум, балалум, балалум. И тука доаѓам и гледам, нема никој, знаеш, празен патов и си почнувам, балалум, балалум, балалум. И тој момент две цури, не ги видов, тука две типки свртеа по ова патчево. И фактички ме фатија у момент, мислам, они не ме видоа, ама ме слушаа како ко кретен се дерам. И доаѓаат и едната, „Е, ве гледав на Само вистина, прекрасни бевте, ово, она.“ Фала, фала, и друга вика, абе, вика, да не слушна, вика, Сашо, некој како се дереше, вика, некако чудно, блоп, блоп, некако. Абе, викам, да, бе, викам, само што се симнав, една будала на точак, викам, помина позади, викам, и така правеше, блоп, блоп, блоп. И овај се врти на другава и вика, „Ти реков толку рано да не идеме на Водно, пуно е со манијаци.“ Ај се гледаме, мора да ви ја кажам анегдотата. Значи, во здраво тело, вакцина Pfizer.